Приведени се ИТ, 20 години, ДТ, 28 години и МТ, 49 години, од велешкото село Долно Караслари во полициската станица во Велес, поради сомнение за сторено кривично дело, убиство на нивниот татко и сопруг, 58-годишниот ЗТ. Сопругата на ЗТ пријавила дека тој починал во нивниот дом на 19 јануар, неделата на Водици оваа година, пошто е извршен увид и е констатирана смрт од страна на лекар. Но веднаш потоа, наредба за обдукција на телото е извршена од јавен обвинител, информираат од МВР. По извршената обдукција на телото, утврдено е дека смртта настапила како последица на задушување на лицето, пошто од страна на полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција и СВР Велес се превземени мерки и активности за расчистување на случајот. На 24 јануари во полициската станица во Велес приведени се ИТ, 20 години, ДТ, 28 години и МТ, 49 години, од село Долно Караслари, Велешко, поради основано сомнение за сторено кривично дело убиство врз нивниот татко и сопруг ЗТ, 58 години, информираше Веролјуб Додески, портпарол на СВР Велес. Мерка краткотраен притвор од 48 часа им доделил судијата од Основен суд Велес, откако пред него биле изнесени обезбедени докази кои полицијата ги предала на Основното јавно обвинителство во Велес.